Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ ја поздравува континуираната реализација на проектот за превод на 500 стручни книги. Станува збор за дела од врвни автори кои ја обликуваат глобалната наука, стручни книги кои се користат на 10-те најпрестижни светски универзитети. Преводот на книгите кои се дел од светската литература е од капитално значење и има огромен придонес во развојот на севкупната наука во Република Македонија. Скоро беа промовирани нови 22 наслови од стручната литература, кој е дел од овој проект. Со нив, вкупниот број на досега предвидени и објавени книги достигна 269. Со проектот за превод на стручна литература се подобрува состојбата што ја затекнавме, каде студентите во повеќе од половина од факултетите користеа материјали на јазици на некои од нашите соседи. Со овој проект на младите луѓе после подолго време им се овозможува да ја следат светската литература на литературен македонски јазик. Оваа литература наоѓа примена на нашите факултети и универзитети, во институтите и пошироко меѓу граѓаните. Целта на овој проект е издигнување на квалитетот на нашето образование. Овој проект влегува во втора фаза и во рок од една година ќе биде реализиран. Во таа насока, владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, донесе одлука на проширување на проектот со превод и објавување на уште 500 нови наслови. На студентите значително им се олеснува самиот процес на студирање. Почитувани, владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, продолжува со реализација на проекти кои го помагаат образовниот процес. ВМРО-ДПМНЕ и во иднина ќе продолжи со целосна поддршка на проекти кои го подобруваат образовниот стандард и унапредувањето на знаењето на младите. Благодарам.